се појави возило кое е многу тешко да се смести во било која категорија. Има облик на мал автомобил, но е со три тркала и низ свиоците се навалува како мотоцикал. Ако пак мора да го класифицираме, тогаш ќе кажеме дека е електрично, иако технички е хибрид, за да се движи мора да се вртат педали како кај велосипед. Ама може да потегне до 120 километри на час и да вози на автопат. Ваква невозможна комбинација креираа ентузијастите од француската компанија Сигзи со намера да му покажат на светот дека мобилноста може да биде и поинаква. Иако ексцентрично, возилото наречено Вигос всушност е многу практично. Освен што троши ептен малку струја, ја одржува и кондицијата на возачот и неговото здравје. Во бумбарестата кабина има место за две лица, а возењето се контролира со рачки сместени од обете страни на седиштето. Техничките податоци велат дека има батерии со капацитет за 160 километри, а моќноста на моторот не е позната. Останува отворено прашањето дали ќе заживее оваа свежа идеја на која компанијата работи веќе 10 години.